7 метри. Косоротов се враќа на местото на настанот и Томовски му брани, но да видиме сега што е. Зареб можно сега и ова да се случи. Удар во главата и тоа е црвен картон. Да. Црвен картон, ова е она ситуација во ракометот кога судиите сметаат дека е ова намерен удар во лицето, во пределот на главата и во тој случај ракометарот добива црвен картон.